како приказна без почеток и крај со безбрев вкусови, тајни рецепти, традиција со векови. Богато црвено или суво бело, го нарекуваат пијалок на боговите, го поистоветуваат со мистерија доведена до најголема перфекција. Но никој не ја открива неговата мог да подари видрина и дар на говорот. Енолозите само мудро ги преплетуваат технологијата и знаењето искуството. Велат, која посетил Македонија знае, во доброто вино е вистината. Виното се раѓа на лозата, значи добро грозје, квалитетно, здраво, со добра шекерност, тоа е предуслов за добро вино. Го опушта човек, едноставно мислите поинаку му функционираат и тоа што го мисли го кажува, така да вистината тоа што веројатно излегува на видео. Наречи се 25.000 хектари се протега винувата лоза во Македонија. Винската приказна стара повеќе од 8 векови денес се проточена во повеќе од 240.000 тони грозија, 220 милиони литри квалитетно вино произведено во домашните винари. Виното е вториот наизвезуван производ од земјава. Го сакаат и луѓето во Јапонија. Со технологијата, квалитетот на опремата и мајсторијата, растат и проекциите. Најголемиот дел од извозот на нашето македонско вино, за кое што сме и амбасадори, еден вид, највише очекуваме поголема продажба во земјите од Русија, а и сме и еден извозник на флаширано и наливно вино во Јапонија. И очекувам дека оваа година ќе биде далеку подобра од прошлата година бидејќи без субвенционирање на земјоделецот како индивидуалец не може да очекуваме и ние винариите дека ќе произведеме квалитетно вино со кое што ќе се представиме на пазарите широм светот. Билото со риба, пилешко, тестенини, салата, црвеното со месо, сирење зачината храна, чаша вино на ручек или вечера препорачуваат и докторите. А луѓето велат: се поминува, само доброто вино останува.